Добро вечер, Штипјани. Вечерва ви се обраќам во име на студентите. Не оние полтрони и партиски послушници кои се претставуваат као студентски парламент, а не ги штитат студентските интереси, само партиските наредби. Ние, студентите, немаме страв од Груевски и неговите платеници. Груевски не е татко на оваа земја, тој е нејзин очув, кој набрзо ќе се отарасиме од него. Македонија не е приватна сопственост на Груевски, ниту пак сме ние негови робови. Студентите се авангардна движечка сила на секое општество. Тие секогаш застануваат зад вистината и достоинството. Ние денеска ќе застанеме зад демократијата и уставниот поредок. Народот не треба да се плаши од власта, но власта итекако треба да се плаши од народот. Ние, младите, денеска ќе застанеме од страната на отпорот.